После последни говорник, тешко е да се зборува. Најпрво да се заблагодарам за вчерашниот настан. Имав ретка прилика да слушам пет бивши председатели, меѓу кои еден, како што рече, една третина, бидејќи председател на Босанското председателство. Извонредно инспиративно беше и јас исто така верувам дека она што може да го направи културната дипломатија, не може да го направи традиционалната. Но, за жал, традиционалната одлучува за можностите пред се финансиски на културната дипломатија. Целосно се согласувам со председателот Јосипович и кога говореше ме подсети на Ниче. Да, за него светот нема да беше таков каков што е без музика и на вистина, слушајќи ја вашата музика вчера, сватив дека веројатно Хрватска во голема мерка покажала и докажала дека е како и Македонија, како и сите држави од Западниот Балкан, кои не само географски, туку и културно и историски секогаш биле дел од Европа. Може би не за време на Отоманската империја и може би некои од нив не за време на комунизмот, но тоа мислам дека во голема мерка не важеше за Југославија. Честопати моите колеги, бидејќи јас предавам уставно право, ама и европско уставно право, велат дека ЕУ е недовршена симфонија без Западниот Балкан, или пак други дека е Ахилова петица, што не турка повторно во што во културната димензија. Не попостои е единство на различностите и јас затоа мислам дека ако малата Европа е од овие простори, на вистина ние има што да внесеме во ЕУ. Но не можам да не подсетам на нешто. И во договорот за ЕУ, и во Лисабонскиот договор, и во повелбата за фундаменталните права, ЕУ се перцепира како единство на различности. И се тврди и се гарантира дека ЕУ ке ги почитува традицијата, историјата, националниот и културниот идентитет на сите држави, не само на оние внатре, туку и на оние надвор. Јас затоа, колешки и колеги од ЕУ, од вас барам да ги почитувате темелните европски принципи и вредности, зошто без нив ЕУ нема да биде заедница, односно полити, туку ќе биде или бирократска машинерија, или ќе го има последниот збор, кој? Советот. Не сум сигурна дека тогаш можеме да зборуваме за политички систем кој што во кој што има рамнотежа, бидејќи замислете, од 2009 година до денеска Македонија 15 позитивни извештаи добива од Европскиот парламент. Да, да. Исто толку позитивни извештаи и препораки од комисијата, но Советот вели не. Значи, ова е за преиспитување. Некој вели, па зошто го потенцирате ова? Па зошто има решение? Јас многу им завидувам на Латвија, Летонија и Естонија, што ги имале за соседи Шведска, Данска и Финска. Зошто тие ги туркаа на патот кон Европската Унија? Јас очекував Грција и Бугарија да бидат првите држави што ќе ни помагаат. И навистина во тој фамозен договор со Бугарија во преамбулата пишува дека не само што ќе ни помага на патот кон ЕУ, току заеднички ќе учествува во тоа. И еве користам прилика да изразам благодарност за државите членки на бивша Југославија, морам тоа да го кажам, очигледно дека кога настапуваат надвор зад нас,
Тоа не е заради политиката. Сигурно е меѓостанатото заради заедничкиот културен живот, заради заедништвото во доброто и злото. И овде ги гледам председателите и го гледам председателот на Бугарија, одма ми паѓа на ум Елин Пелин, ми паѓа на ум дека уче во гимназијата Ѓорги Димитров, ми паѓа на ум дека доаѓа средношколци и кај мојот брат и кај мене, и дека имавме извонредни односи. Што се случи денеска? Исто така, ментор, исто така, рецензент на моја книга по уставно право е бугарски професор. Професорот Карасиме Онов е коавтор со мене на една книга, Водени чаров е тој што рецензирал мој учебник. И се чудам, што се случува? Не ми се верува. И кога ќе го споменам и го споменуваат Гоце Делчев, мислам тука недалеку во чаршијата, се превртува во гробот, зашто светот го сваќаше како културен надпревар на народите. Е тука не можам да не подсетам дека идеите на Конрад Аденауер, на Шуман, на Гаспери, како да беа чекор напред, со право денеска чувме една извонредна теза за насушната потреба од ставање крај на војувањето, како да Европската заедница пред се беше миротворен проект. Ама ако јас верував дека тоа е Кантовиот вечен мир, овде некој го спомена Фукујама, се извини, бидејќи нели прво мислеше дека е крајот на историјата, ама тоа е еден фаталистички концепт дека може да има крај на историјата, зашто веруваше погрешно дека либерализмот нема контрадикција во себе меѓу слободата и еднаквоста, што не е точно. Бидејќи ние гледаме дека неолиберализмот напати потонува во дарвинизам. Јас, колешки и колеги, европијани и оние кои мислиме дека сме европијани, не можам да не кажам дека војната во што се случува во Украина е за длабоко размисла, бидејќи и со чинење и со нечинење постои вина за тоа што ни се случува, и мислам дека е срам за човештвото во 21-виот век да се соочи со војна. Околу културната дипломатија. Одраснале моите деца со старогрчките приказни за Јазон, за Медеја, за дрвото од Дордона. И она што се случува, да речеме, веројатно сте чули, има еден брилјантен ансамбл Балканика, во кој што не знаете кој со кого се надпреварува. Бидејќи во културата и во уметноста, мислам дека не може да се случи она што се случува во политиката. Далеко од тоа дека политиката е уметност на можното, а би сакала да биде тоа. Не, напротив, таа е она што се вели кој, кога и како добива. Мора да се стави крај на таа политика. Само неколку збора за македонската културна дипломатија. Нешто би сакала. Она што го прави ни светот Симон Трпчевски, она што го правеше покојниот Горан Стефановски, никој не успеал да го направи. Не, зошто? Бидејќи културната дипломатија допира до секого. Затоа јас мислам дека ние имаме право, како што кажа мојата шкотска колешка, да добиеме шанса за да го покажеме она што го имаме. Мој колега во една прилика ме прашува, Гордана, кога околу спорот за името, дали во вашите песни, дали во вашите приказни, дали во вашите ора се споменува Македонија? Молам, велам, знаете што? Во песните се жени со Македонија, се умира за Македонија, се тагува за Македонија, се буди со Македонија, се радува.
токму тоа што го гледате вие во нашите ораво тешкото, може би е тоа. Таму можете да го изразите односот како и со срцето и со умот, и тоа е нешто што не може да се замени. Вчера слушав навистина извонредна музичка приказна, ама јас би сакала да предавам литература и право, на пример. Тоа го прави еден мој колега во Валенсија, Карлос Флорес Хуберијас, или филм и право, зошто во понекогаш во литературата или многу често има подобри студии за политиката, за социјалниот живот, од ошто во многу научни трудови. Значи, тоа е еден ноторен факт. И затоа мислам дека она што мора да се интензивира, токму е тоа. Тогаш ние гледаме дека во регионот имаме слични песни, па дури и слични проблеми, дека историјата понекогаш не делела, некогаш не спојувала, меѓутоа мислам дека е крајно време за преиспитување на односот кон Западен Балкан. Да кажам, на Европската Унија. 30 години после Солунскиот самит и 10 години после Берлинскиот процес, јасно е дека е ова еден маратон на кој што не му се знае крајот. Тоа веќе не зборува само за нас од Западниот Балкан. Тоа зборува и за оние кои што ги носат одлуките, бидејќи мислам дека и кредибилитетот на Европската Унија веќе е во прашање. Кога дојде до мигрантската криза, тогаш слушавме дека е тоа портата, дека тука е почетокот на Европската Унија, дека мора да се внимава и на овој регион. Меѓутоа, јас ќе повторам уште еднаш. Непријатно ми е понекогаш пред студентите да објаснам дека 30 години потоа истите работи ги повторувам и дека велам не само што има аки комунитер, дека има дури и европско уставно право. Јас немам ништо против да го смениме уставот и да додадеме глава, како што тоа го направи Хрватска или Словенија, зошто во поглед на копенхагенските критериуми. Ама, колешки и колеги, уставот е едно од најсуверените прашања на една држава. ЕУ е подписник или ја прифати и повелбата на Обединетите нации. ЕУ пристапи и кон Рамковната конвенција за заштита на правата на малцинствата, што значи ја прифати обврската да ги почитува и пресудите на судот во Страсбур. ЕУ во Конвенцијата за фундаменталните права зборува за заштита, реков веќе, и на идентитетот. ЕУ, значи, стои зад правото на самоопределување, а делот правото на самоопределување е име, политички, уставни структури и слично. Јас сум веќе уморна од тоа да бидеме третирани како суи генерис случај. Не. Токму суи генерис е добро да бидете оригинални, оригинерни, каде? Во уметноста, во науката, ама не во демократијата. Тамо сакам да бидеме стандардни. Затоа, добро да размислите пред некои барања, зошто, бидејќи никој не може да ме убеди, тоа се косе со здрав разум, дека расправајќи за историјата, ние ќе ги решиме проблемите, а не расправајќи за копенхагенските критериуми.
Не. Мислам дека, за жал, клучот е во политиката. За жал, реков, кога би одлучувале за односите уметниците, научниците, мислам дека сосема поинаку би се одвивале работите. Таму знаењето и емоциите се важни, меѓутоа мислам дека без Западен Балкан, да покријам, да повторам, има право мојот колега кога вели дека ЕУ е недовршена симфонија, значи и културно, и образовно, Западниот Балкан, ако го споредите со популацијата, ќе видите дека многу идеална Европа и во историјата и има што да ѝ даде. Значи, портите за културната дипломатија треба да се отворат, но за жал, мислам дека она што ние го твориме и го знаеме, ќе дојде полесно до израз, доколку она што го слушаме, дека од секогаш сме биле дел од Европа, на вистина се реализира. Европа е, впрочем, поширок поим од Европската Унија. Ние немаме проблем да докажеме дека сме дел од Европа, тоа сите го гледате и го чувствувате и го слушате, но мислам дека на вистина демократијата подобро се учи внатре одошто пред портите. Тогаш се окрабруваат разноразни канибали по овие простори. Напротив, мислам дека доколку се стави крај на оваа приказна што нема крај маратонска, дека ние ќе можеме заедно не само културно, туку и политички, туку и научно, туку и социјално, да го живееме животот на кој што сме предодредени. Благодарам.